Договорот од Пржино носи напредок за Македонија тврди во интервју за нет през премиерот Никола Гроевски. Тој очекува и позитивен извештај од Брисел со задржување на препораката за отпочнување на преговорите со Европската Унија. За опозицијската СДСМ, Гроевски пак вели дека повторно ќе се обиде да крии ратензи. Овој договор обезбедува и да е напредок за државата, обезбедува да останат евроатланските и европските перспективи за Република Македонија, што пак носи други свои придобивки. И... Што е најважно, Uh, успеавме да го задржиме СДСМ на договорот 2. јуни, а тоа е да се појави на избори. Да не бега од избори, туку да се појави и народот да си каже кому му е дава довербата, а тогаш ке си кажат и зашто е дава довербата, кој до дојде време за тоа. Грујски вели дека проектите и реформите не биле запрени и покрај политичката криза, но забележува дека неговото и вниманието на министрите било поделено помеѓу проектите и напорите за надменување на кризата. Тој делоно намален притисок кон министрите се рефлектира и надолу кон администрацијата која што треба да ги заврши сите тие проекти. Така што а, не запара проектите, тие се одвиваа во меѓувреме, но не со тој интензитет со кој што јас посакувам и со кој што мислам дека може да се движат. Сега откако сето тоа се се надмина, се враќа интензитетот. Се враќа притисокот од врвот, кој што се рефлектира а, по вертикала надолу до а, целата администрација. И работите ќе добиат онаква динамика како што јас посакувам и како што мислам дека треба да има и како што имаше и до пред на на оваа криза. За СДСМ Груевски вели и дека најверојатно повторно ќе се обиде да креира некакви помали или поголеми тензии. Инаку што се однесува до СДСМ, тие веројатно повторно ќе се обидуваат да креираат некакви помали кризи, поголеми кризи, бидејќи други не знаат нешто посебно да работат. А, тоа е стилот на нивното работење. Тие секогаш се обидувале пеку создавање на некаква криза да дојдат на власт. Премиерот подсетува дека владата има акциски план насочен кон решавање на забелешките од Брисел и како што вели не дозволил СДСМ да ги деескалира активностите. Додава и дека повторно очекува позитивен извештај во кој пак ќе биде содржана препорака за отпочнување на преговорите.